Документите од Едвард Сноуден имале детални информации за разузнавачките операции на САД и сојузниците. Sunday Times цитира британски владини извори кои што предупредуваат дека кинеските и руски разузнавачки агенции ги декодирале документите, а тоа било причина Британија да ги повлече своите тајни агенти од непријателските земји. Веќе преку една година трае обидот да се спречи штетата од предавањето на документите, наведува Едвард Лукас од Економист, автор на книгата «Операцијата Сноуден. Поглед во најголемата разузнавачка катастрофа на Западот». Веднаш откако Сноуден пристигна во Москва, почна огромен напор да се спречи штетата. Тоа посекако вклучи враќање на лица кои работеа како тајни агенти во странство, затоа што сите со кои што тие биле во контакт може да се во опасност. Сноуден најмногу ги довел во опасност локалните соработници и извори, вели Малком Чалмерс од Кралскиот институт за обединети служби. Не е толку многу британците и американците под дипломатска закрива колку локалните извори. Ако се открие нивниот идентитет, тоа ќе стави во опасност многу животи. Британската влада не реагираше директно на написот во Sunday Times, но повтори дека Сноуден направил огромна штета. Едвард Лукас коментира, неговите постапки заедно со кибернетските напади врз западните влади представуваат голема закана. За доцентот дознавме дека сите електронски бази на податоци се ранливи. И како што нашите агенции, би реко, појдоа предалеку попирајќи се новие бази на податоци и на договорните соработници. Тоа значително ги зголеми така нареченото поле за напад. Подржувачите на Сноуден пак го фала дека открил информации за незаконски владени програми за наблюдување. Владите на западните земји остануваат на ставот дека тој довел во опасност безбројни животи.